Комисијата за здравство на ВМРО-ДПМНЕ денес во Штип ја одржа втората академија на која промовираше нови здравствени методи и одржлив здравствен систем. Станува збор за научен собир, каде што покрај она што ќе се потенцира како проблем во здравствениот сектор, ќе бидат истакнати и новитетите кои што практично се up to date или она што го нуди современата медицина. Градот Штип и локалната самоуправа ги имаат сите предиспозиции да бидат регионален центар на истокот. Има основа да се доврши клиничката болница која што е започната и тоа ќе биде основа за спроведување на политиката на регионализација и рамномерен регионален развој во здравствениот сектор. За модерно здравство потребни се врвно едуцирани кадри од медицината, кои ќе бидат во чекор со европските трендови. Да потенцираме дека ние имаме потенцијал да направиме, да створиме кадри кои би пружале здравствена медицинска нега на популацијата, на населението од источниот регион на Македонија. Во истиот контекст, градоначалникот на Штип Иван Јорданов потенцираше дека на Штип и регионот итно му е потребен нов клинички центар. Дефинитивно најгорчлив проблем за нас како град е неизградбата и недовршувањето на клиничката болница, која што е од аспект на здравствената инфраструктура, но уште поголем проблем е состојбата во здравството, катастрофалните состојби кои што пациентите, граѓаните ги сведочат, затоа преку ваквите академии ќе се надевам ќе се предложат соодветни мерки, предлози, согледувања како да се подобри состојбата во здравството, не само во Штип, туку на ниво на Македонија.